А од утринава на Битпазар се спроведува акција на Инспекторатот за земјоделство против дивите продавачи на режан тутун. Во овие вести во живо го вклучуваме Румен Стаменов од Министерството за земјоделство. Господине Стаменов, колку тутун е запленет и какви се казните? Во моментот само што завршиме со акцијата на Битпазар, со помош и асистенција од Министерството за внатрешни работи, Државниот инспекторат за земјоделство, согласно Законот за тутун, направи проверка и контрола на Битпазар со цел да утврди дали се продава режан тутун или качак, бидејќи тоа е спротивно на Законот за тутун. Одзедовме преку 200 килограми режан тутун од тројца познати и четворица непознати сторители. Ало? Да, ова беа првичните информации, господине Стаменов, ви благодарам. Ова беше господинот Румен Стаменов, главен инспектор во Министерството за земјоделство. Повеќе информации за ова, повеќе во вестите во 15 часот.